Секојдневно се регистрираат нови случаи на мали сипаници во државата. Во последните 24 часа се регистрирани нови пет случаи со морбили, од кои двајца се задржани во болница поради компликации: 36-годишен маж од Гази Баба и 22-годишна девојка од Чаир. 16-годишната девојка со церебрална парализа која има пневмонија како компликација од морбили, сѐ уште е на механичка вентилација. Покрај неа во потешка состојба се уште тројца возрасни пациенти. Министерот за здравство Венко Филипче посочи дека состојбата со вакцинацијата е подобрена и дека има интерес за вакцини. Во овој момент, динамиката со која што се јавуваат пациенти со морбили на инфективната клиника останува иста како што беше во минатиот месец и мора да потенцирам дека ова е очекувано. Очекуваме и во следниот период, согласно проценките на епидемиолозите, тоа да биде бројот на пациенти кои што ќе се јавуваат на преглед. Од појавата на епидемијата на мали сипаници до сега во државата заразени се 1285 лица, а четири деца починаа. Владата донесе одлука со која невакцинираните деца нема да можат да одат во училиште. Состојбата со морбилите е алармантна и во земјите ширум светот. Светската здравствена организација предупредува за проширување на заразата. Во Европа за само два месеци има повеќе од 34.000 заразени од морбили, а забележани се 13 смртни случаи. Светската здравствена организација ги повикува здравствените власти да обезбедат вакцини за сите, а особено за здравствено најчувствителните групи. Најголем број на заболени има во Украина, Романија и Албанија.